Христос воскресна, навистина воскресна. Овој викенд православните христијани го празнуваа најголемиот христијански празник Велигден, Христовото воскресение. Оваа година празнувањето беше сосема поинакво од останатите, односно граѓаните го прославија Велигден во кругот на потесното семејство во своите домови поради пандемијата со коронавирусот. Во петокот пред започнувањето на 85-часовниот карантин, граѓаните го посетија православниот храм, каде со препорачано ограничување помеѓу верниците и делење на заштитни маски се поклонија на плаштеницата во црковниот храм. Во саботата пак граѓаните вечерната богослужба ја проследија од своите домови, односно од терасите, каде со црковни свеќи и велигденски јајца со радост ја примија веста на Христовото воскресение. Неделата на првиот ден на Велигден во православниот храм се одржа утрена златоустова литургија, а граѓаните кои живеат во непосредна близина на црквата имаа можност да ја слушнат литургијата од своите домови и да се помолат за здравје на најблиските. Денеска, на третиот ден Велигден, православните верници го посетија црковниот храм, се пречестија и се помолија што побргу да се смири состојбата со пандемијата и наредната година најголемиот христијански празник да се дочека како што доликува во православните храмови и во присуство на голем број верници.